за одговорот, иако воопшто не ми се совпаѓаат математиките. Бидејќи на седниците за пратенички прашања доаѓате неподготвени, па се губи смислата на усмено поставеното прашање, на кое одговор добиваме писмено после цел месец, да ја потсетам јавноста дека моето конкретно прашање се однесуваше на тоа колку точно средства се собрани, откако пред повеќе од една година стапи на сила Законот за управување со пакување и отпад од пакување, во јавноста познат како Законот за кеси, на кои, нели, им ги скинавте рачките, а за тие на кои не им ги скинавте рачките, граѓаните си плаќаат цена од 15 денари, и за што точно ќе се користат собраните средства. Е сега, зошто не ми се совпаѓаат математиките? Претходниот министер за животна средина Насер Нуредини изјави дека само во месец декември биле собрани 235.000 евра. Со една проста математика, ако законот е на сила над една година, 235.000 евра по 12 месеци, требало да имате собрано 2.820.000 евра. А вие велите дека се собрани 2 милиони евра, што значи дека во само една година ви фалат 820.000 евра. Ова, министерке, значи две јасни работи. Прво, граѓаните и фирмите се крајно одговорни, за што сведочи фактот што за 10 пати е намалена употребата на пластични кеси, ама пак вие ниту сте одговорни, ниту сте транспарентни. Понатаму, според вас, од собраните 120 милиони денари од кеси за набавка на контејнери за сите општини ќе се одвоеле 105 милиони денари. Останува да видиме по која цена ќе се набават контејнерите и еве, јас лично ќе следам дали и кога општина Охрид, како општина со над 40.000 жители, ќе ги добие 260 контејнери, кои според ова што сте ми го одговориле ќе мора да ги добие. Па остануваат 15 милиони денари кои ќе се користеле за јавна кампања за подигнување на јавната свест на граѓаните. И овде ни останува да се надеваме на две работи. Прво, останува да се надеваме дека средствата навистина ќе одат за јавна кампања, а не за себепромоција како што тоа го стори премиерот. И второ, останува да се надеваме дека јавната набавка или тендерот кој што го очекуваме овој месец нема да биде налик на договорот за косење трева, кастрење гранки и сечење дрва во вредност од фантастични над 2 милиони евра. Такви се вашите договори. 6 години сте власт, слушаме само заклучоци и препораки, а еден проект или поголема мерка за справување со загадувањето немате спроведено. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнителни прашања.